Резултатите од екстерното тестирање се стигнати и се истакнати на вратите и огласните табли во средните училишта во Кучани. Учениците може да си ги видат оценките од екстерно и до четврток може да поднесат приговор од евентуално незадоволство од истите. Денес пристигнаа резултатите од екстерната проверка на знаењето на учениците или популярното екстерно тестирање. Со еден ден за закаснување, иако беа најавени за вчерашниот ден, со извинување од Државниот испитен центар поради технички проблеми, значи стигнаа денес околу 11 часот, веднаш беа истакнати на влезната врата на училиштето, така да сите ученици од завршните години може да ги проверат своите резултати и доколку има забелешки, мислат дека добиле помал оцен од тоа што го напишале, може да поднесат приговор до 5.2, значи до четврток, до 16 часот кај комисијата за екстерно тестирање во самото училиште. Резултатите од приговорите ќе бидат веднаш разгледани, во рок од 3 дена ќе биде вратено одговор дали приговорите се основани или неосновани. Резултатите за тоа дали ќе има наградени или казнети професори ќе се знаат во текот на наредните денови, која ќе се сумираат и ќе се споредат оценките од екстерно со тие во дневникот, а ќе се утврди и одстапувањето на ниво на училиште. Минатата година и во двете средни кочански училишта имаше мали одстапувања во оценките од екстерно. Конкретно во средното општинско училиште Гошо Викентиев имаше тројца казнети и четворица наградени професори.